Ноќта помеѓу 1 и 2 јануари општина Кочани го доби првиот жител во 2017 година. Срекнета мајка Мемедова на свет донесе машко бебе со тежина од 3,5 килограми и должина од 53 сантиметри, која е нејзина прва рожба. На 1.1.2017 година се роди првото дете во Обшта болница Кочани. Во 22 часот и 50 минути се роди машко, живо машко дете. Ја се родил на телесна маса 3500 грама, долго 50 сантима. Раѓањето протече во најдобар ред. Директорката на Обшта болница доктор Оливера Цимбалевик на родилката и подари пакет подароци и најави дека на одделение имаат уште една бремена жена, што ја најава за берикетна и плодна година. Се работи за машко бебенце, и мајката и бебето се во добра обшта состојба. Ја користам приликата да честитам на родителите за нивната прва рожба. Воедно и ја честитам и новата година на сите останати. Посакувам многу среќа, успех и најмногу од се здравје во новата 2017 година. Градоначалникот Ратко Димитровски, кој во текот на вчерашниот ден ги посети родилката и бебето и при тоа им подари златно синџирче и цвеќе, изјави. Задоволство ми е што еве имаме првиот ден во новата 2017 година, новороден, че имаме нов жител на Обштина Кочани. Сакам на младите супружници да им го честитам првата рожба, на граѓаните на Обштина Кочани исто така првото дете, машко е, значи ќе имаме убава година и ќе имаме плодна година. Нека име со среќа и да имаме што повеќе такви случаи, што повеќе такви новороденчиња. Срекнета мајка е од Делчева Мажана во Кочани и вели дека на неа и на сопругот Ердован ова име прва рожба во семејството. Многу добро, многу срекни. Здравје Боже, ќе видиме, доволно е првото. Понатаму ќе видиме. Инаку во 2016 година на гинеколошко акушерското одделение се роделе најмалку новороденчиња во споредба со претходната година, што е уште една потврда за иселување на младите од општината, но и за определбата на родилките од Кочани да се породуваат во Штип и Скопје во потрага по поквалитетни услови и нега.